Кршењето на работничките права во државата од страна на работодавачите се надоместува со парична глоба, но истата не е недостижна за истите. Од овде се повеќе работници остануваат без своите основни права, а доколку сакаат да ги добијат, мора да одат по судски пат. Колку еден работник кој 2 до 3 месеци не земал плата и приходи, може да одвои време и финансиски средства за ваква постапка, за која не е сигурно дали ќе ја добие или не. Оно што може да го направи Државниот инспекторат за труд е да констатира прекршување на работничките права во дело 9, конкретно неисплатени плати и придонеси од плата. Подоцна дава рокови за отстранување на тие неправилности, рокови кои се од 15-30 дена, зависно со тоа колку работници се опатени и видот на прекршување, за подоцна да едноставно да биде платена таа глоба, која што е минимална, и послем таа глоба, фактички работниците можат единствено да се упатат во судска постапка, што сметам дека еден работник кој не е добил плата, не може да се дозволи адвокатски трошоци, судски трошоци и слично. Според Гласен Текстилец, Државниот трудов инспекторат е со врзани раце и единствена опција за работниците да си ги бараат своите права е преку судот. Оттаму иницираат законски измени за зголемување на глобата на работодавачите кои ги кршат основните работнички права. Немаме такви кои што се свесни дека чим некој им работи, им ствара профит, дека треба соодветно да им биде исплатен и трудот. Ние мораме да бараме, за жал, иницирање, односно враќање на претходните глоби кои што си беа и во Законот за работни односи и во Законот за прекршоци, се со цел тие прекршоци да бидат соодветно казнати. Значи, вие ако имате глоба од 500 евра за неисплатени плати или 2 денара плата, денар и по плата, за над 300 работници, што очекувате, като е работовачки се коригира? Не, тој ќе ги продолжува тие прекршувања. И вие ако не можете работниците да ги наплати во судска постапка, како што сме пробале, значи единствено мора да има соодветна казна за да имаме некако коригирање. Вице-премиерот за економски прашања Фатмир Бетики на вчерашната посета во Кочани истакна дека погодениот текстилен сектор се следи од нивна страна. Се уште има еден сектор кој што е погоден како што е текстилниот сектор. Ние ги следиме, ќе креираме и нови дополнителни мерки ако е потребно, затоа што сметаме дека треба да се помогне. Кога е тешко, се помага. Кога е лесно, секој се знае сам. Но при тоа, знаете, јас сум еден од тие кој што укажува на текстилниот сектор, дајте да седнеме, да планираме за наредните 10 години што треба да се вложи. Едно е да спасуваш, друго е да предвидуваш и да планираш развој. Од Гласен Текстилец потврдуваа дека бројот на работодавачи кои ги злоупотребуваат работничките права е зголемен во изминатата година во време на пандемија.